Министрите за надворешни работи на Македонија, Унгарија, Србија, Грција и на Турција денеска на средба во Будимпешта ги разгледуваат перспективите за учество во проектот Турски тек. Како што е најавено, ќе бидат разменети мислења меѓу петте држави за тоа дали се подготвени да се реализира проектот за нова траса за снабдување на регионот со природен газ како алтернатива на Јужен тек. Турскиот тек е проект на руската Газпром за пренос на газ преку Црното море до Турција и оттаму до турско-грчката граница. Русија во декември лани соопшти дека се откажува од Јужен тек поради неконструктивната позиција на Европската унија. Министрите за надворешни работи на Грција и на Македонија, Никос Кодзијас и Никола Поповски, ќе се сретнат во Будимпешта на маргините на состанокот за енергетска безбедност во Централна и Југоисточна Европа. Шефот на македонската дипломатија Поповски минатиот месец се сретна со неговиот грчки колега на маргините на неформалниот состанок на министрите за надворешни работи на Европската унија, што се одржа во Рига, каде беше разговарано за билатералните односи и ефектите од блокадите на интеграцијата на Република Македонија. Зоран Заев денеска се појави на распит во јавното обвинителство за обвинувањата против него за корупција под сомнение дека побарал 200.000 евра мито од бизнисмен во Струмица. МВР го сомничи Заев дека во период од ноември 2013-та до денеска му побарал на лице од Струмица подарок во износ од по 2 евра за метар квадратен градежно земјиште во Струмица, за кое штетениот бил заинтересиран да го приватизира. Барањето на подкуп кон крајот на декември 2013-та година оштетениот го пријавил пред надлежен јавен обвинител, што почнало преземењето со одветни мерки за докажување на кривичното дело. Координативното тело за справување со кризи констатираше дека поради зголемување на температурите за време на предстојниот викенд, можно е топење на снегот на повисоките места што би предизвикало зголемување на водостоите и водотеците. Според прогнозата на УХМР, од четврток следува период на стабилно време со ниски утрински температури, а дневните ќе забележат порасти до 20 степени Целзиусови. Поради големата влажност на паднатиот снег и неговото можно топење и понатаму се очекува високо ниво на сите реки во Република Македонија, како критични места каде се очекува големо количество на води беа утврдени сливот на реката Вардарка и Јегуновце, сливот на Црна река во Пелагонискиот регион и сливот на реката Треска кај Пласница. Екипи на ЕВН и јавното предпријатие Македонија Пат постојано се на терен и го отстрануваат настанатите дефекти во електродистрибутивниот систем, односно расчистувањето на одроните од патиштата. Албанскиот премиер Еди Рама смета дека неговата земја и Косово ќе се обединат на класичен начин доколку Европската унија не ги отвори вратите за евроинтеграциите на Косово и визната либерализација. Во заедничкото интервју со косовскиот министер за надворешни работи Хашим Тачи за приштинската телевизија Клан, Рама изјави дека обединувањето на Косово и Албанија има две алтернативи и се зависи од пристапот на унијата. Тој истакна дека прво е обединувањето во Европската унија, но ако унијата продолжи да ги затвора вратите за интеграција на Косово, тогаш двете држави ќе бидат принудени да се обединат на класичен начин. Осрнувајќи се на изјавата на албанскиот премиер, Тачи нагласи дека Рама воопшто не упатил закани до Европската унија, туку станува збор за реалност која што може да се оствари во иднина како резултат на изолацијата на Косово од унијата. Од друга страна, српскиот премиер Александар Вучич како реакција на изјавата на Рама порача дека Косово и Албанија никогаш нема да се обединат. Му ветувам на премиерот Рама дека Косово и Албанија, како што вели тој на класичен начин, никогаш нема да се обединат. Затоа ги молам албанските лидери да престанат со натамошно предизвикување на стабилност во регионот, предупреди Вучич. Конзервативната партија на актуелниот британски премиер Девид Камерон има минимално водство пред опозицијската лабористичка партија на Ед Милибанд, покажа истражувањето за неделникот Sunday Times. На прашањето за кого ќе се определите на изборите на 7 мај, 34% од анкетираните британци се изјасниле за конзервативците, додека 33% се определиле за лабористите. На предходното испитување, направено пред 10 дена на почетокот од предизборната кампања, Милибанд и неговите лабористи имаа предност од 3% пред ториевците. Во новото истражување на Југав, на трето место е евроскептичната партија за независност на Обединетото кралство, односно УКИП, на Найджел Фараж, за која би гласале 13% од британците.